На иницијатива на полициската станица Кочани и Општинскиот совет за безбедност во патниот сообраќај, а во соработка со мотоклубот Осоговски возачи, во саботата се одржа мотодефиле на кое учествуваа стотина мотоциклисти. Во дефилето се приклучи и градоначалникот на општина Кочани Ратко Димитровски, кој за медиумите изјави: Се вклучуваме во едукацијата, во заштитата и во превенцијата на овој наш дел од сообраќајот во градот Кочани. Сакам да упатам еден апел дека и до овие кои што ги користат овие моторцикли и до оние кои што се возачи на патничките и другите моторни возила, дека е потребно да се придржуваме на прописите, да бидеме спремни, да бидеме обучени во тоа што значи овој дел од сообраќајот, овој сообраќај со цел за заштита на овие наши учесници во сообраќајот. Целта на мотособирот е поголема безбедност на овој вид учесници во сообраќајот и апел за поголема внимателност кон оваа категорија возачи. Согласно со акциониот план на МВР, периодот од 25 до 31 мај е прогласен за седмица на моторциклистите на Република Македонија, и по тој повод, под иницијатива на ПС Кочани, а во соработка со Советот за безбедност на сообраќајот на патиштата на град Кочани, со мотоклубот Осоговски возачи и со општина Кочани, го организиравме ова мотодефиле, на која единствена цел е да упатиме апел до сите учесници во сообраќајот, да обратат малку поголемо внимание кон оваа ранлива категорија на возачи и исто така би сакал да кажам дека и самите управувачи на ваков вид на возила би требало во иднина да направат што е можно поголеми напори за нивна безбедност, односно задолжително со себе да носат заштитна гацига и други делови од опремата во зависност од условите и од финансиските средства. Дефилето започна од градскиот плоштад преку улиците Кеј на Револуција и ВМРО, а крајна дестинација каде се собраа мотоциклистите беше кај паркингот на трговскиот центар.